Фондацијата Трајчо Мукаетов и годинава ја продолжува традицијата и додели 40 нови стипендии, по 20 за студенти на Медицинскиот и Фармацевскиот факултет. Овие 40 стипендисти ќе добиваат по 6500 денари месечно цела година. Најдобрите студенти првенци на генерацијата добиваат и еднократна парична награда. Заклучно со овие 40 стипендии, до сега Фондацијата Трајче Мукаетов, значи, стипендираше 344 студенти по фармација и по медицина. Од нив веќе 124 студенти по фармација дипломираа и 92 студенти по медицина исто така се веќе дипломирани. А од 2009 година до денес, сакам и овој податок да го кажам, веќе 34 од завршените стипендисти продолжија да работат во нашата компанија во Алкалоид. Оваа година еднократна парична награда од 1200 евра во денарска противредност ќе добијат Надица Сибиновска од Фармацевски факултет со просек 9,90 и Харис Бабачиќ од Медицинскиот факултет со просек 10,00. Овогодишните првенци на генерацијата се и досегашни стипендисти на Фондацијата Трајчо Мукаетов. Тоа е уште еден доказ дека комисиите кои работеле при избор на стипендистите го довеле вистинскиот избор.